Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се одржа редовна крводарителска акција која успешно се реализира секој последен четврток од месецот. Од Црвен крст Кочани информираа дека крводарителската акција е успешна. Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја реализира предвидената граѓанска крводарителска акција. Оваа акција е 17-та по ред, се реализира во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Акцијата до крајот на календарската година има, според календарот за крводарителски акции, имаме предвидено уште две крводарителски акции, со тоа што ќе ја заокружиме оваа 2023 година. Акцијата денеска се спроведува со поддршка на екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Штип. И исто така ја користиме приликата како Црвен крст да упатиме благодарност до сите крводарители кои денеска даруваа крв и со тоа, нели, даваат поддршка во обезбедувањето на потребните крвни резерви во државата. До крајот на оваа календарска година планирано да се организираат уште две крводарителски акции, од кои едната во просториите на Црвен крст последниот четврток од месец декември. Со тоа целосно ќе се исполни планот за крводарување за 2023 година.